Сите земјоделци кои имаат до 40 години се запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства до 19 октомври ќе може да аплицираат за добивање на средства за млад земјоделец од Програмата за рурален развој. Поддршката изнесува 600.000 денари или 10.000 евра, а средствата може да се користат за започнување на земјоделска дејност, односно за инвестиции во опрема за преработка на земјоделски производи и производи од животинско потекло, како и за отворање на сопствен агробизнис. Најголем дел од барањата кои доаѓаат се за земјоделска механизација и опрема за преработка на нивните земјоделски стопанства. До сега, во овој временски период од 19 до денес, имаме реализирано некаде околу 120 барања, кои истите се доставени електронски, преку електронските барања до платежната агенција и понатаму тие ќе се обработат во истата и да се надеваме, како минатата година, дека ќе имаме доста голем број на одобрени барања. Оваа мерка за поддршка на млади земјоделци, која се реализира преку Програмата за рурален развој за 2018 година, им нуди шанса на младите невработени земјоделци. Барателите кои ги исполниле условите за користење на средствата за мерките 112 се рангираат со бодување. За повеќе информации, земјоделците може да се информираат на веб страната на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој.